Временска прогноза на телевизија Телма. Под влијание на влажна и нестабилна воздушна маса остануваме и за време на престојниот викенд. Во поголемиот дел од земјата и утре ќе превладува променливо облачно време, на повеќе места ќе имаме локални врнежи од дожд, а во делови од земјата овие процеси ќе бидат и поинтензивни, па не е исклучена можноста на места да имаме и појава на краткотрајно локално невреме со засилен ветер, како и појава на грмотевици. Како денеска, така и утре во делови од земјата овие врнежи ќе бидат и пообилни, па локално се очекува да наврни поголемо количество од дожд. Во Скопје наутро утринска температура од 12 степени, дневна прогнозирана температура за Скопје до 21 степен, во Куманово 20 степени, Велес 21, Гостивар 18, Маврово наутро 4 степени, таму дневна температура до 13-тиот степен. И во Охридско-Преспанскиот регион променливо облачно, врнежливо време, Охрид 18 степени, во Претор 17, Битола дневна прогнозирана температура до 20-тиот степен, во Дебар утре дневната температура до 17 степени. Во Гевгелија прогнозирана дневна температура до 23 степени, како и во Дојран, во Демир Капија 22, Радовиш и Струмица дневна температура до 21 степен. Во Берово наутро 7 степени, дневна температура под 20-тиот степен, односно 18 степени, Крива Паланка 19, Штип дневна прогнозирана температура до 22 степени. И во текот на следните денови, односно во недела, преодно стабилизирање на временската состојба, ќе имаме услови за локални врнежи од дожд, но нешто попријатна временска состојба во однос на онаа која очекуваме во текот на утрешниот ден. Ќе се задржи релативно топло време и дневна температура која ќе биде во интервалот 21 до 28 степени. Во понеделник на повеќе места ќе имаме услови за краткотраен локален пороен дожд и појава на грмотевици и дневна температура која ќе биде во интервалот 22 до 29 степени. Стабилизирање ни следува во вторник. Во вторник во делови од земјата дневна температура која ќе го надмине и 30-тиот степен. Гледавте Метео, останете понатаму со Телма и пријатно.